Големи ветувања за подобрување на условите за работа на новинарите, но сликата во Република Македонија сосем различна. Тоа го покажува и извештајот на ЗНМ за 2018 година, во кој се вели дека посебно во законската медиумска легислатива не само што нема подобрување, туку има и одредено назадување. Пред речиси година и половина, министерот без ресор во владата на ЗАЕВ, Роберт Поповски, се пофали дека овој владен состав е прв кој отворено, без предрасуди и комплекси и пристапува на јавноста. Речи си да не помина ден без пресконференција, понекогаш и по две или три во еден ден. За да ги презентираме владините политики, мерки и акции, да ја понудиме на јавноста нивната оправданост и да побараме оценка и мислење од граѓаните, од вас медиумите, од стручната јавност. Ова е прв владин состав што на ваков начин, отворено, без предрасуди и комплекси и пристапува на јавноста. За таа цел беше необходно да формираме професионален сектор за комуникации како сервис за граѓаните, на новинарите и медиумите. Слично размислуваше министерот Поповски и пред месец и половина. Оваа влада слуша критика, ја анализира критиката и ги прилагодува своите политики согласно аргументираните потреби и интереси на граѓаните. Направен е добар прогрес во слободата на изразувањето, особено во подобрување на климата за работа со медиумите и намалување на притисокот врз новинарите. Но размислувањата и ставовите на Поповски, како да се променија вчера, наместо како што велеше министерот, подобрување на климата за работа со медиумите и намалување на притисокот врз новинарите, токму новинарите беа сведоци на етикетирање на медиум, поради прашање поставено од Алфа Телевизија, кое веројатно не му се допадна. Наместо конкретен одговор на прашањето дали финансиите кои ги добија печатените медиуми може да представуваат основ за нивно корумпирање, министерот обвини дека нашата телевизија има влијание од структури од претходната власт. Владата не дава пари, ниту ја пропагира својата политика, ниту има намера оваа влада некогаш да помисли такво нешто да прави. Тоа беше во периодот кога Македонија беше заробена држава. И вие многу добро знаете какво влијание имаше поранешната власт и може би се уште имате влијание од некои структури од поранешната власт. Поповски не е единствениот функционер од владачката СДСМ кој ги напаѓа медиумите. Сега премиерот Зоран Заев во минатото како опозициски лидер се состави список на медиуми непријатели на неговата партија, а меѓу нив беше и Алфа Телевизија. Во моментот став на СДСМ и мој личен став е дека поголем политички непријател за нас како опозиција се медиумите, како што се Сител, Канал 5, Алфа Телевизија, Дневник и Македонската радиотелевизија. Вие не сте наши политички непријатели. Вие сте медиуми кои што меѓу другото се финансирате и дел од пари на граѓаните. Од функција на премиер, Заев може би не споменува непријателски медиуми, но се посмева со новинар кој му поставува прашање, бидејќи истото го читал. И дали... Само маци. Прочитајте. Да, дали сте свесни дека вашето постапување го крши кривичниот закон? Но не само новинарите, нападнат беше и граѓанин кој поставуваше прашање, која најверојатно во референдумската кампања за промена на името не се допадна на министерката за одбрана Радмила Шекеринска. Прво на граѓанинот му беше одземен листот кој го имаше во рака, а потоа и исклучен микрофонот. Ги пратите ситуациите, уште ќе ме тепам, гледате. Ово е вашето прашање, може да прашање. Инаку власта само минатата година како подршка за печатените медиуми дало околу 700.000 евра, најмногу, односно 238.000 доби слободен печат, 120.000 вечер, а 100.000 доби Нова Македонија. Сите други медиуми кои добија државни пари се под оваа граница.